мислам не ми се баш не ми текна на бројките, меѓутоа вредноста некаде изнесуваше разлика околу 2-2.500 километри, што во обем, значи, направена е грешка во плюс, што значи за овој период, да, за тој период од некаде 2200 години од денеска, доста прифатлива грешка. Иначе, кога сме веќе кај ова мерење, да кажем дека и во 7-миот век двајца багдадски астрономи по име Абдулмене Иса на сличен начин го мерат обемот на земјата, и тоа со грешка од 850 метри, што примери за денешни услови ова представува и како добар резултат, кај што денес нели со помош на лазери и сателити се мери обемот на земјата. Зоран, ајде да име со еден настан што ќе рече, еве кога беше вчера, наутро на 7 март, токму вчера. Беше лансиран телескоп Кеплер и пратен во Вселената за откривање на екстрасоларни планети во созвездието Лира. Па да, 2009 година е 400 годишнина од донесувањето на Кеплеровите закони. Значи, ние 3 закона Јохан Кеплер ги носи 1609. Затоа и го има името. Да, да, 1609 година ги носи овие закони, кои што се основа нели во самата астрономија. И по таа повод беше крстен и овој телескоп, мислам, беше дадено името, и вчера, мислам, во рани утренски часови, значи во 10 до 5, мислам, по македонско време, од космодромот Кейп Канаверал на Флорида, значи со помош на ракетата Делта 2 во земјината орбита беше лансиран овој телескоп, значи наречен Кеплер. И сега вредноста на овој телескоп, значи се некаде околу пола милиарда долари. И сега за период од 3 години, значи се очекува овој телескоп да испрати да сними, значи популација на звезди од преку 100.000 звезди, мислам, он треба да сними и да утврди дали околу овие звезди, значи во созвездието Рис и во Лира, се наоѓаат некои екстрасоларни планети. Значи екстрасоларни планети се не планети кои што се надвор од сончевиот систем, кои што се откриваат. Сега самиот овој телескоп има, огледалото му е 1,4 метар диаметар, значи фокусно растание, мислам, има 1 метар отприлика така. Некаде тежи околу, отприлика некаде околу 1 тон. Во него е поставена една камера, 90 специјална камера, значи 95 мегапикселска. И сега, значи, се очекува овој телескоп за после 3 месеци, значи, откако ќе влезе во орбита, да ги намести сите параметри што му се потребни него за да започне со едно снимање на вака голем број на звезди. Значи... Дали овој телескоп ќе биде стационарен или ќе се движи? Не, видите, сите телескопи се движат стационарно. Видите, сите телескопи се движат. Значи, овој телескоп као сателит ќе биде пратен во ниска орбита околу Земја. И сега, под ниска орбита околу Земја се подразбира сите сателити кои што се на растојание од 250 км па до 500 км од Земјата. Значи, тука па да не претерам, 97-8-9% од телескопите се во ниска орбита околу Земја. Сега, геостационарна орбита се наоѓа на растојание од 37.500 км од Земјата. Сега, на тоа растојание, кога ние би пратиле еден телескоп, мислам еден сателит, и он кога би се движел со брзина од прва космичка брзина, значи од 7,92 км од Земјата, он секогаш би се наоѓал на една иста точка изнад Земјата. Значи, тоа е на преска што зборевме за Хабълот. Хабълот се наоѓа негде, уште еднаш ќе повторам, мислам, на 400 до 500 км од Земјата. Земјата се врти од запад прем исток со брзина од 450 км во секунда. И она е многу брза за да Хабълот за да може да сними. Кога ќе се очекува телескопот Кеплер да ги испрати првите снимања? Па, видите, он него 3 месеци, едно 3 до 6 месеци, во зависност од тоа сега како течат
мислам целата операција како се движи, мислам дали има планирани, непланирани проблеми. Ако нема планирани проблеми, после 3 месеци он ќе почне да ги дава првите резултати. Сада резултатите ќе бидат позитивни или негативни, тоа е сосем друга работа. Меѓутоа снимките ќе бидат пратени. Он 3 месеци му треба да влезе во орбита околу Земја, да постави, да одреди својата патека, да фати, да почнат камерите да снимат, да работат, да едноставно сите пипци да почнат да функционираат околу него. Иначе до денеска што се однесува од Земјата се откриени 337 екстрасоларни планети, значи од кои што планети некои се од Земјата, као Земјата, додека постојат планети кои што се од оној Јупитеров тип, значи кои што се по 10, 15, па и 20 пати поголеми од Земјата. За да го заокружиме нашиот содржински дел, ни преостануваат само уште неколку, да речеме 4-5 минути, да се обидеме во тие 4-5 минути, да спакуеме она што се вели по жаргонски одговори на уште две значени прашања. Еве го првото прашање: каква е мисијата и што се случува со така наречениот мистериозен сателит кој беше лансиран оваа година, на почетокот на оваа година, во првиот месец, односно поточно на 22 јануари, од космодромот во Флорида, Соединетите држави? Па да, на 22 јануари, кој што рековте, беше испратен со помош на ракетата Делта 4 Heavy, беше испратен еден мистериозен товар во Вселената и мислам од космодромот се спекулира дека станува збор за некој таинствен. Видете, ракетата беше лансирана од Кейп Канаравал на Флорида. Некој доверлив материјал, ке шпионира, ке гледа, надгледува, ке дзирка и така натаму. Па да, се тоа е вистина. Но сега се претпоставува дека носи некој мистериозен сателит, иначе носи ознака NROL-26 и се ова ознака означува дека тоа е сателит на Националната агенција за извидување. За извидување. Сега, она што беше тука чудно и така симптоматично, дека после 7 минути и 40 на секунда од клика, по лансирањето, значи откако се запалија моторите од вториот степен на ракетата, значи се изгуби тонот и врската со овој сателит. Сега тоа губење, значи губење беше за јавност, односно за публиката, за сите оние кои што го надледува ова лансирање на сателитот, меѓутоа не верувам дека бил изгубен за некој кој што сакал да ги прими. Значи намерата бил овој сателит да се прати некаде во Вселената, да се прати во орбита околу Земја, кај што мал број нема да знае каде е неговата, нема да се знае каде е неговата положба. Сега што останува? Значи ова е некаква си да не ја кажам некој почеток на некоја да не речем студена војна, кај што во периодот на студената војна, значи се праќаа вакви сателити кои што никој не знаеше каде летаат, каде се движат, што сликаат, што снимаат. Сега се претпоставува дека и овој сателит има некоја таква задача и дека ќе биде испратен најверојатно на истокот, мислејќи тука на Русија, на Иран, на Кина, на Индија, кои што последно време взимаат замав, мислам особено Кина и Иран. И сега останува за задача, мислам поставена е задача као овие агенции, мислам не толку на руската агенција колку што кинеската и иранците, мислам, за да утврдат или да му најдат траекторијата на овој сателит и евентуално да се пазат од сите негови, да речеме такви шпионски активности што може надледување. Мислам што не мора да значи дека и тоа, мислам може навистина врската е изгубена, меѓутоа такво нешто да се случи на Кейп Канаравал или на Бојконур, мислам е рамно на нула, мислам е таков пропушт. Значи дека останува мистерија што какви се неговите задачи и цели. Па неговите задачи се нели во областа на извидувањето. Чим се збори за извидување, значи он најверојатно во него има опрема со која што може да се буквално да се
прочита регистарски таблички од некој ауто, мислам, чиме Од таа видување. Да. Од таа, па тоа веќе не представува проблем, мислам, за такви сателити. Тоа го имаат и русите, и американците го имаат. Сега може само да промакне каде му е траекторијата, иначе опремата што се однесува тоа имаат уште пред 10-20 години, мислам, не е тоа нешто. И уште само во Nino People 2, еве го и последното мое прашање. Сметајки од денешниот ден па натаму, поточно од утрешниот ден, точно по 10 дена, значи на 18 овој месец, во Скопското астрономско друштво започнува еден цел циклус на предавања. На која тема се? Да, Скопското астрономско друштво, кој секоја година и оваа година организира циклус на популарни предавања од областа на астрономијата. Така да циклусот започнува на 18 март со првото предавање што се однесува до Сонцето. После наредната недела, поточно на 23 март, исто така е едно друго предавање со тематика звезди и звездена еволуција. На 25 исто така март ќе се збори за сончевиот систем, за планети, џуџести, планети, мали тела во Вселена, вулкановиди и слично. На 30 март ќе се збора за созвездијата во сончевиот систем. На 1 април ќе се збори за координатни системи и астрономски инструменти, значи сите инструменти. Ова програма е истакната, предполага, на вашиот сајт. Да, на нашиот сајт. Па на 6 ќе се има една посета на планетариумот овдека во Младинскиот културен центар. На 8 ќе се зборат за основни закони во астрономијата, значи сите започнувајќи од Кеплеровите па од Њутоновите закони и слично. И последното предавање на 13 април ќе се збори за космологијата, значи се она што е во космосот, и сите овие предавања ги има на нашиот сајт astronomia.com.mk. И во оваа прилика да ги поканувам сите слушатели, љубители на астрономијата, сите кои што сака да научат нешто ново. Мислам дека со овие предавања ќе има доста што да се поднаучи нешто за астрономијата. И ете, тоа би било се во нашата рубрика за Вселената. Зоране, ти благодарам. Благодарам што ме поканивте.